почитувани медиуми, Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство и сите институции во рамки на Министерството и на Владата на Република Северна Македонија работат транспарентно и се во комплетна функција на граѓаните. Сакајќи ВМРО ДПМН и нивните портали да обеледенат некаков скандал за вработените во Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство, всушност покажуваат дека се во одбрана и сакат да заштитат лица кои вршат криминални активности. Јавноста е должна да ја знае вистината за разговорот кој денеска ги објави порталот близок до ВМРО ДПМН, економски лидер, а вистината е следна. Се работи за разговор помеѓу две лица, советникот од мојот кабинет Мојсовски и лице кое порталот не го обелоденува со име. Јасно се слуша дека советникот Мојсовски му посочува на лицето да постапува согласно законот и да не ги штити оние кои го кршеле законот во врска со концесијата на Охридското езеро. Ова се документи од кои јасно се гледа дека Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство постапува согласно законите во врска со концесионерот на Охридското езеро. Минатиот месец до нас стигна допис од регионалниот центар за гранични работи Запад, во кој се посочува дека постои отсуство на превземени активности од страна на Државниот инспекторат за земјоделство, Охрид и Струга и на концесионерот на Охридското езеро Летница Белвица во делот на контролите за откривање и спречување на криминал. Конкретно, Центарот алармира дека токму концесионерот има вработени лица за стопански риболов, кои се познати сторители на кривични дела, кои што се незаконски риболов и недозволена трговија со дрога. Овие лица ги злоупотребиле стопанскиот риболов и со помош на необележен пловни објекти за стопански риболов учествуваат, помагаат и овозможуваат извршување на кривични дела, криумчарење на марихуана и риба преку сината граница на крајбрежното Охридско езеро. Посоченото лице во аудио снимката е директно задолжено и одговорно во име на Инспекторатот за земјоделство, а со тоа и за концедентот Република Северна Македонија, согласно договорот за концесијата, да го следи концесионерот, да и презема соодветни мерки за почитување и исполнување на обврските од договорот. На многуте состаноци што ги одржавме во просториите на езерската полиција, ми беше предочено дека ова лице не си ја врши својата должност. Одбегнува да соработува со езерска полиција и 3 месеци воопшто не направил надзор за извршување на концесијата. Поради тоа дошло до низ за прекршување и казнени дела, односно непочитување на договорот, а со тоа и нарушување на заштита на рибите и водата, неконтролираниот улов од риба, нелегалниот пренос на риба во соседна земја. За нерегуларностите на концесионерот на Охридското езеро, Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство изминатиот период доби многу поплаки и од граѓаните. Министерството соодветно реагираше до Државниот инспекторат за земјоделство, Пазарен инспекторат, Трудов инспекторат и Агенција за храна и ветерина за итни инспекцијски контроли на терен. Што се однесува до тврдењата дека се вршат притисоци од страна на вработени од мојот кабинет, апсолутно е невистинито и неточно, туку советникот само бара од инспекторот кој не ја врши својата работа да ја спроведува онака како што наложува законот. Благодарам.